Веќе трет ден има забрана за сообраќај на патниот правец А3 обиколница Битола Ресен поради свлечиште, кое се активира по обилните врнежи од дожд. Состојбата моментално е стабилна, велат од Македонија пат. Јавното предпријатие Македонија пат во содејство на надзорниот инженер и инспекторатот за државни патишта одлучиле дека патот треба да биде затворен за сообраќај заради превентива. Имаме одронување на големи грамадни карпи, значи самци, како што ги викаме карпи самци, што може да предизвика катастрофални последици, и заради тие причини безбедносни го пренасочивме сообраќајот, имаме алтернативно решение и сега чекаме, го рекогносираме целиот тој појас таму. Чекаме да се смири состојбата со склечиштето. Минатата година на овој патен правец беа изградени габиони и жичана ограда за да се спречи паѓањето на каменитиот материјал, но оваа година има одрони по целата должина на свлечиштето, каде што не може да се направи подпорниот зид, вели Спасевски. Минатата година и заедно со оваа година од свлечиштето имаме од странето 5000 метри кубни каменит и земјовит материјал, што и понатаму сметам јас дека ги имаме и војдени овие проблеми, меѓутоа превентивно, среќа наша во цела несреќа е што имаме алтернативно решение за тој неколку километри од едната клучка до другата клучка да можеме да го бајпасираме, да речам, со пренасочување на сообраќајот, да нема никаква, ќе повторам, никаква опасност во одвивањето на сообраќајот. Спасевски додава дека за да се реши состојбата со ова свлечиште треба да се изготви проектна документација за цел масив над патот.